Исти имиња се јавуваат во неколку различни компании поврзани со потенцијалниот швајцарски инвеститор на Фени. Случајно или не, нив ги поврзува екс-директорот на комбинатот Константинос Даскалакис, за кого дел од доверителите тврдат дека стои за швајцарскиот фос асет на Маркос Камис. Откако Даскалакис во 2015 година е разрешен од директорската позиција во Фени, заминува во металушкиот комбинат Falcon Bridge во Доминиканската република, а со себе од Фени носи двајца македонски стручњаци. Истите тие сега се враќаат во Фени за да направат главинска анализа на комбинатот, но како представници на Фос Асет, фирма која преку G-Sol, токму во истата година кога Даскалакис заминува од Фени, го купува рудникот и фабриката во Доминикана. Добро упатени извори од Фени тврдат дека Даскалаки се поврзани со комбинатот Феро-Никели од Косово, каде што директор бил Јоанис Мустафис, личност која била и прв човек на управниот одбор во Доминиканската фабрика. Мустафис и Камнис пак ги поврзува фирмата Американо-Никел, компанија чиј собственик е G-Sol на Камнис, која всушност е собственик на Доминиканскиот Falcon Bridge. Од страна на македонските банки, токму G-Sol беше најавена како најсериозен купец на Фени. Во исто време, името на Маркос Камис, собственик на швајцарски Фос Асет Менеджмент, се споменува во аферата Panama Papers, која пред две години го потресе светот на бизнисот. Го поврзуваат со известна фирма Хадарман Траст, за која исто така има досие во панамските документи. Нашите извори од Фени велат дека најголемите криминали во Фени се случувале во времето на Даскалакис, а против него биле процесирани кривични пријави иницирани од Фени, сегашниот собственик Кунико и обвинителството. Биле фалсификувани извештаи за работењето на Фени со цел да се прикаже позитива за да се подигнуваат огромни кредити од банките, тврдат наши извори, а за себе и за своји блиски се исплатувале огромни бонуси. Сега тврдат истите извори, Даскалакис преку швајцарскиот фонд сака повторно да се врати во Фени, но не како инвеститор, туку како закупувач на фабриката. Во меѓувреме реагираа и транспортерите, кои се заканија дека ако Фени се даде под закуп, тие ќе го блокираат транспортот на рудата. Јавно ве замолуваме да го одберете најдоброто за Фени и за нас транспортерите. Во спротивно, доколку дојде до преземање на фабриката преку наем и дојде до неисплата на нашите побарувања, ние како транспортери нема да дозволиме понатамошна активност на комбинатот. Утре во Велешкиот суд, одборот на доверители во кој нема место за вработените, треба да реши дали ќе го издаде Фени под закуп или ќе прифати евентуална понуда за продажба. За сега платите во Фени ги обезбедуваат банките доверители, но работниците се жалат дека земаат само 70%, од кои банките веднаш им сопираат за заостанатите рати од кредитите кои ги имаат земен од нив.